За жал, ние немавме долго време направена респектабилна студија врз за аерозагадувањето и влијанието врз здравјето на населението. Оваа година, во почеток на октомври, е објавено во респектабилното списание Biomedical истражувањата што се направени од колешката Мирјана Димоска и професор Ѓорѓев, каде што е направени, се направени истражувања на 5 години и врз основа на тоа е направена проценка на влијанието, односно оптеретувањето на здравјето на населението од амбиентниот воздух. Некаде околу 22% од сите умирања се должат на амбиентниот воздух. Тука е и ние, тука и Република Македонија се вбројува со тоа што за тетово е многу поголем тој просек. Многу повисок просек. Некаде околу 38% спрема истражувањата се должат умирањата на годишно ниво причина дека е загадениот воздух.